да напоменам дека во иднина можеби треба и ние како Комисија за надворешна политика да инсистираме кога има одредени ратификации. Гледам дека на другите министерства им е најлесно да, бидејќи преку МНР одат формално ратификациите, но не е сѐ во формата, содржината ја преговара Министерство за одбрана во овој случај, во некоја за друга ратификација преговара Министерство за земјоделие, за трета преговара Министерство за образование или внатрешни работи и слично. Тогаш може ние да, како комисија во иднина, кога имаме такви ратификации, кои што не се класично дипломатски, а имаат содржина поврзана со друго надлежно министерство, да покануваме претставници, министер или заменик од соодветното ресорно министерство, за да можеме посериозно и да дискутираме за ратификациите, бидејќи и покрај добрата волја на госпоѓа Десковска, сепак таа е претставник на Министерство за надворешни работи и не може да има сите релевантни податоци. И ова еве нека биде како најава за следните ратификации кои имаат поинаква содржина од дипломатска. Ќе упатуваме, ќе ги замолиме и соработниците од комисијата да ги контактираме релевантни министерства да ни бидат присутни на комисијата. Благодарам во секој случај.